Имавте можност да ја проследите тирата во изведба на Ирена и Горан, членови на татарската работилница при детската амбасада. Тоа значи дека ви спомнуваме редувањето од минатата емисија и гости во нашата емисија се повторно членовите на оваа детска амбасада, односно на татарската работилница, нивниот одговорен, тоа е Роберт Зелјановски, актер, потоа Ема, Велимир, и тоа дека членови на оваа театарска работилница, а покрај тоа со нас во студијата е Илина, која е член на оваа детска амбасада, која има мощно необично искуство, за која е подоцна ќе ни каже. Разговорот би го започнала со членовите на оваа театарска работилница. Од кога членувате во оваа театарска работилница и какви се вашите искуства со неа, односно зборувам за тоа колку улоги имате одиграно до сега и како се вашите впечатлаци од неа. Како прво, добро утро. И да ви се представам, ние сме членови од детската амбасада, како што знаете. Членуваме веќе 2 години. И какви се вашите улоги? Со колку улоги има секој од вас да игра? Па прошлата година почнавме да работиме на представа училиште за клонови, која беше резултат на сите етиди и работи што ги работевме за време на тие 2 години од 95-та година па до сега. И во тоа доста ни помогна Роберт и Дац. И представата беше во Драмски театар, премиерата ја одигравме и така. Заборавив да кажам дека исто така одговорен за оваа детска театарска работилница при детската амбасада исто и така Драган Спасов, кој од оправдани причини утрова не можеше да биде со нас. Но се разрастануваме ние и ќе разговараме за неја, детално ќе се познаеме. Роберт, како изгледа да се работи со деца? Прекрасно изгледа. Морам да ја поправам малку. Не работевме улоги, затоа може би малку беа збунети, не знаја да ви одговорат. Нашата цел беше да направиме една игра, да се запознаеме одблиску со театарот. Идејата ни беше да инволвираме што поголем број на деца, да станат редовни посетители и љубители на театар. Успеавме до таму што некои од нив најверојатно ќе заглават на факултетот за драмски уметности во Скопје. Работиме 2 години. Почнавме со некои основни работи, етиди, некои мали предавања за почетокот на театарот, за театарот воопшто. Имавме гостувања во театрите, го изгледавме речиси комплетниот репертуар на драмскиот театар, некои представи од македонскиот народен театар. Се вртевме околу сцената за време додека се играа представи. Се запознававме што е тоа инстициент, што е тоа суфлер, што е костимограф, што е сценограф. Едноставно многу се дружевме и работевме заедно. Како плод на таа наша работа, бидејќи одеднаш имаа потреба да станат глумци, нашите членови имаа потреба да станат глумци, решивме да направиме една пас, на крајот излезе представа, една пообемна материја од некои 55 минути, што на сцена е не е време кое за подценување, а со моја помош и со помош на Дац, на Драган Спасов Дац, со помош на Венко Серафимовски кој ни направи избор на музиката, да, со помош на некои спонзори со кои купивме некои мали символични костимчиња, со помош на комплетниот ансамбл на драмскиот театар од Скопје, односно техничкиот дел од ансамблот на драмскиот театар од Скопје, кој ни ја естетски ни ја опремија представата и на крај имавме едно многу интересно училиште за кловнови, каде што сето она што го работевме во тие 2 години го прикажавме како едно целина. Знам дека за оваа театарска работилница стојат 2 поголеми театарски проекти, односно кловнови и училиште за кловнови. Но во првиот проект знам дека сте учествувале ти и Драган Спасов, или... Тоа беше представа на Драган Спасов Дац и на Владимир Ангеловски во режија на Коле Ангеловски. Да, тоа беа тие први клоунови, нели, од каде што потекна идејата за
училиште за Клубно. Од во училиште за Клубно и членува сите членови на списката. Да, да. За татарската работилница. Да, сите членови на татарската работилница која работи во склопот на детската амбасада, покрај останатите работилници има ликовна работилница, има работилница по англиски јазик, по германски јазик од оваа година и италијански, мислам. Да. Не заборавам дека и вие, наши драги, може да се вклучите активно во нашиот разговор, доколку имате некои прашања ми поставите на гостите во нашата студија. Ме интересира, дали и кои се ваши подраги улоги, мислам на вас, дали се работела за етидите или за представата училиште за Клубно? Јас мислам дека највеќе ја сакав на представата. Улогите во представата, бидејќи имаш и тексти подолго, аз примавме и на крај спадна све супер. Мислам, сите имавме исто улога, немаше некој поглавно, сите имавме исто улога. Да, се трудевме да направиме, без разлика дали имаше пишана или ненапишана улога во текст.